Данок на имот е годишен данок кој се плаќа на недвижен имот. Данокот на имот го плаќаат правни и физички лица кои што имаат во основа имаат запишано право на собственост врз недвижен имот во катастар. Но тој данок на имот го плаќаат и лица кои што се плодоуживатели, односно корисници на недвижен имот кој што не е во нивна собственост. Тука спаѓаат и недвижниот имот кој што не е легализиран, што значи и дека и на имот кој што е во постапка за легализација се плаќа данок на имот.